Ние градоначалниците од Пелагонскиот регион јасно и гласно ја изразуваме нашата поддршка кон нашиот колега Владимир Талевски, кој е класична жртва на судско-политичка манипулација со јавноста, чија цел не е спроведување на законот, туку очаен обид на СДСМ по бескрајните серии погрешни и неуспешни чекори да ги мотивира своите членови, но во исто време перманентно да нанесува штета врз институциите на системот, во овој случај да нанесе штета врз Општина Битола. Ние, градоначалниците од Пелагонскиот регион, многу добро знаеме кој е Владимир Талевски. Впрочем, тој во два мандата беше и председател на Пелагонскиот регион, во чии мандати регионот започна да чекори кон функционално спроведување на активности и проекти насочени кон подигнување на квалитетот на животот на сите граѓани во регионот. Во овие моменти на лудило, предизвикано од чинот на политичкиот прогон, порачуваме дека вистината секогаш победува и дека ќе истраеме на патот кон градење заеднички вредности и поквалитетен живот на сите наши граѓани. Оние кои водени од приземните политички мотиви се втурнаа во хајка кон нашиот колега, еден ден навистина ќе се срамат од своите постапки. Водејќи се од девизата дека ако ние не сме на власт, тогаш државата слободно може да се разнебити или да ја урнеме државата за да ги казниме сите оние кои не ни ја даваат довербата нам, структурите кои што се општо познати на македонската јавност, перманентно политички мотивирани, селективно вршат обиди за спречување на функционирањето на институциите на системот. Дел од нив тоа го прават на улица, а дел сега започнаа и со притисоци врз судските органи. Се со цел да се доведат граѓаните во ситуација на револт и избезуменост заради наводно нефункционирање на системот. Сметаме дека тенденциозно изречената мерка на градоначалникот Талевски, како и онаа предходна хајка врз секретарот на Општина Битола, представуваат директен удар врз политиките на развојот и просперитетот на сите нивоа во државата, како и врз реализацијата на изборната програма на ВМРО-ДПМНЕ, која на последните локални избори во Општина Битола доби поддршка од над 27.000 граѓани. Ваквата, најблагоречено хајка, представува и обид за спречување и кочење на сите развојни процеси во регионов, особено во периодот кога тука во моментов се реализираат огромен број значајни капитални проекти, главно од регионално значење. Сигурни сме дека и овој пат ќе го надминеме и ова безумно премрежие, предизвикано од структурите кои имаат единствена цел уривање, растурање и конечно редефинирање на македонската држава преку актуелните нивни квислински подпомагачи и поддржувачи. На тој пат бидете убедени дека ќе истраеме и ќе го дадеме нашиот максимум во зачувувањето на нашите вредности, препознаени од македонскиот народ и граѓаните на Република Македонија, кои уште во првата прилика, на првите наредни избори, уште еднаш, по кој знае кој пат, ќе ја казнат деструктивната и рушителна политика.